Климент, добре дојде. Ќе пробаме од една неинтересна тема, не атрактивна, да направиме нешто што е атрактивно. Денеска ќе збориме за заби, за здравјето на забите, нивната поврзаност со мозокот наш, со општото здравје наше и со општата перцепција која луѓето имаат према забите. Затоа што е нешто што некако секогаш ни е на крајот на листата на ствари за решавање, односно дури не се појави некој проблем, не се занимаваме со забите. Денес ќе пробаме да дадеме малце една едукативна, советодавна, да кажеме, епизода, со која што ќе офатиме повеќе аспекти, меѓу кои потеклото на забите, за што служеле порано, како луѓето ги користеле, како се развивале и како се однесуваме денеска со тие. Добре дојде и повели. Фала на поканата. Па се надевам дека ќе ги одговорам сите прашања и да направиме оваа тема интересна, па да не бидеме на последно место на пациенти и да не се плашат толку од нас. Да, значи ти си специјалист ендодонт. Малце понатаму ќе ни објасниш што точно тоа значи, но накратко ти се бавиш со коренот на проблемот, ако може така да кажам. Ајде на самиот почеток можеш ли да ми кажеш, значи како луѓето, какви заби имале луѓето, да кажеме, порано? Збориме, не знам, 5-ти, 10-ти век, некоја антика. Да. Како се развивале од тогаш па наамо некој редослед да фатиме, затоа што си влюбеник во својата професија, тоа е нешто што ме инспирираше да го направам целото ова, затоа што сакам луѓе кои што имаат и кои што сакаат да пренесат знае. Супер. Па е супер тема за вовед. Значи, ако се вратиме скроз назад, различни од сега забала имале луѓето. Не само забите, него ли вилиците, кај нив, односно коските, биле помасивни, за разлика од ден денеска, со тоа што значи на прво место ги имале сите заби вклучено. Некако денеска ретко кој ги има сите умници, па кога, односно третите молари, па тие кога никнат прават проблеми најчесто на останатите заби, односно ги збиваат, па ако не може тоа значи да се одвива во најдобар ред да изникнат, да еруптираат, тогаш се оди кон на хируршка екстракција на тие заби. Добро, значи денеска луѓето немаат простор за осмиците. Немаат простор бидејќи се потесни вилиците за разлика од тогаш. Значи нас главата ни се деформирала, да кажеме, или вилицата дојдела околу од главата? Па да кажеме еволуирала. Зависно од начинот најмногу на исхрана кој што бил порано и кој што е денеска. Значи, во тоа време имале потреба најмногу инцизивите, односно оние првите 6 заби, инцизивите и канините да бидат поголеми, помасивни, поостри, за да може тие да, или во тоа време да јадат живо месо, да не е тоа преобработена храна. Со тоа што ако одиме кон едно осврт кон оралното здравје, тие тогаш би рекол дека имале, мислам и докажано дека имале по здрави заби од ден денеска, баш поради типот на исхрана кој што го имале тогаш за разлика од денеска. Најголем проблем имале со трошење, односно на, да речеме, абење на забито, односно замната субстанција, првата или глекта. Добро, ајде, извини, ова ги прекан, за кој период збориме и за кои луѓе збориме, затоа што кога ќе кажеме, нели, луѓе од историјата, тоа фаќа од пред 1000 години, од пред 2000 години, од пред 3000 години, значи се е тоа процес на еволуција и во секоја фаза, нели, начекуваме различна формација на општо на структурата на телото на човекот, па и со тоа на забите. За кој период сега збориме? Значи започнав уште од преисториско време, од тогаш како ги користеле забите, со тек на време како лош, да речеме, период во однос на забите, онај среден век од 5 до 15, кога најлошо орално здравје имале луѓето, споредено со денеска, нели правиме една паралела, каде што пак имале подобро здравје, збориме оние повисоката класа, каде што јаделе шеќери,
односно не толку сега нели колку денеска што можеме да конзумираме, ама пак било на умерено ниво, затоа секогаш даваме ние совети, не можеме да забраниме на пациентите да конзумираат шекери и аглехидрати, али тоа да биде на умерено ниво, со тоа што во тоа време значи тие го користеле шекерот да речеме повеќе како зачина, не да е во секојдневна употреба, а сепак успевале значи да одржуваат едно добро забало и што во тој период баш она го спомнав, типот на исхрана било тоа да имаат поголемо трошење на замната супстанца, неголи да страдаат од кариес, од кавитети и од пародонтопатија, што е број 1 за губење заби ден денес. Што значи тоа дека да кажеме храната која што тогаш ја конзумирале била помалку обработена и барала поголем, точно, да кажеме, физички напор за да се точно, да. Јаде, и на таков начин се трошат забите. Но дали, еве да кажеме, нивото на хигиена било и исто или најверојатно не било со она што го имаме денес. И можеби е добро прашање да ти го поставам, ако нели можеш да го одговориш, на како ја одржувале тогаш, еве да кажеме тој период 5 до 15 век, како тогаш ја одржувале хигиената, дали тоа било четка паста и како што го знаеме денеска или користеле различни растенија, значи со кои што ги четкале забите, али најмногу значи јаделе овошје, односно растенија од растително потекло храна, при што не останувале толку наслаги на забите, како што на пример сега да речеме лоши наслаги после јадење на шеќер, кој што уствари е храна на бактериите кои што се наоѓаат во устната празнина, при што значи отпочнува еден ланец да речеме на ситуации кои што завршува до формирање на кариес или кавитет во забот, па понатаму кон зафаќање на делот од нервот или живецот или пулпата, што реално е моја специјалност, со што веќе се јавува и болката кај забите, па понатаму нели ако не се интервенира доаѓа до загуба на забот или забит. Добро. Втор пат го спомнуваш шеќерот. Претпоставам дека еден од главните проблеми со кои што се соочуваме денеска во типот на исхраната, дали е тоа така? Значи дали е, може да се каже, број еден причинител на штета? Па еден од првите да речеме, пак ќе кажам, значи не од шеќерот како една состојка која што значи не смееме да ја користиме, него треба умерено да се користи. Како што е на пример да речеме исто и пушењето. Значи не можеме ние да забраниме на луѓето да пушат, али можеме да препорачуваме да биде тоа во умерена доза, значи намалено да биде, како и другите работи кои што се надам ќе ги спомнеме понатаму. Така да пак све значи треба да биде во умерена доза. Да, ќе испомнеме сите. Она што би сакал уште малце се задржиме е таа некоја историја на еволуција. Забите, да кажеме, се користат како еден показател за потеклото на луѓето, односно за природата на човекот. Значи дали е тој месојат, дали е тој вегетаријанец, според формата на забите денеска. Значи тоа е една од тези дели аргументите кои што, да кажеме, денешните вегани или вегетаријанци ја користат, дека нашите заби се направени за сожвакување билки, а не месо. Сум читал искрено такви студии каде што точно е според некој сега докажано дека нашиве заби се направени, значи поповолно е за јадење на растителни продукти. Ке се поврзаме со тоа што во античко време дека тоа повеќе го конзумирале за разлика од месо, бидејќи пак за месото треба повеќе време за джвакање, при што значи доаѓа пак до на губење, односно трошење на замната супстанца повеќе, односно глекта повеќе неголи ако се конзумира продукти од растително потекло. Така да би се согласил со тоа дека повеќе труд треба и да се вложи за да се соджвака месото, отколку
растение или од Да, растително потекло. тука се надоврзува исто аргументот дека и цревата ни се подолги, све Да, е тоа создадено за дигестирање на билки и така натаму, нешто што не знам, во историјата мислам дека сме немале многу такви случаи на вегетаријанци, значи месото било као главен извор на протеин, мислам дека и до ден денес, да не зборам за вкус и за уживање и така натаму. Но ете, добро е што нели можеш да го потврдиш тоа, дека моменталната структура, значи и најверојатно еден од проблемите, затоа што на пример јас кога ќе земам да жвакам месо, ми треба многу поише време. Значи, не знам, ти имаш видено многу форми на заби. Претпоставам има и поостри, има и потапи, значи колку е генетиката фактор, да кажеме, во здравјето на забите. Колку тие гени што ги влечеме, да кажеме, од години уназад, можеш денеска да ги видиш, ти имаш видено илјадници заби, да кажеме. Најразлични форми на заби, најразлични форми на вилици, колку тоа игра улога, да кажеме, во начинот на дигестирање тоест на конзумирање на храната и општо на здравјето во устата. Значи вака, многу пати пациенти кои ќе дојдат со порасипани, да речеме, подеструирани заби, ќе поврзуваат со тоа дека родителите негови имале расипани заби, па оној народски мове дека коската ми е слаба и слично. Не би рекол дека тоа е главен фактор, пак би се насочил кон типот на исхрана, конзумација на правилна исхрана и по мене, значи, одржување на хигиена апсолутно и по мене, значи, број 1 би било чести стоматолошки прегледи. Не она која ќе дојде, нели, до последно што се кажува со болка пациентот, дури искрено пациентите, бидејќи јас се соочувам секојдневно со пациенти кои што имаат акутна болка, со отоци и слично, секогаш доаѓаат кога она баш буквално последно. Дури најпрвен се одлучуваат кон медикаменти, дали се тоа аналгетици, дали антибиотици на своја рака, него ли да дојдат на стоматолог, односно на стручно лице и да ја изврши таа примарна интервенција, ќе кажам, за да се изгуби акутната болка, отокот и слично. Добро. Ајде сега малце на тебе ќе се префрлиме. Зошто ендодонција, да кажеме? Зошто потребата од специализација? Зошто едноставно не застануваш на стоматологија да ги решаваш тие проблеми? Зошто трудот, да кажеме, што беше она што те мотивираше да продолжиш да се развиваш во таа насока? Значи вака, прво ендодонцијата уствари или ендодонт е во главно стоматолог, само што за различно од општиот стоматолог е специализиран во диагноза и третман на болката која што произлегува од забите. Значи има различни третмани зависно од поставената диагноза во ситуацијата, односно дали ќе се сочува виталитетот на забот, односно на пулпата, еве народски кажано на живецот, со прекривање на таа пулпа со биолошки материјали, или ќе дојде до екстрипација, односно вадење на тој живец или пулпа, проширување, чистење, испирење и полнење на тие канали. Тоа е дел од мојата специализација. Исто така и ендодонтот се грижи за онаа инфекција или процес така наречен, кој што се наоѓа околу врвот од коренот, кој што настанува поради ненавремено решавање на болката која се јавува во забите, па при тоа бактериите кои што се наоѓаат во каналот, кај веќе воспален живец, односно нерв или пулпа, ќе се изразувам вака со терминологија за да може да разбираат, нели, повеќе гледачите. Ако ненавремено се реши тој проблем, тогаш бактериите и нивните токсини буквално излегуваат надвор од каналниот систем, односно во делот каде што е коската околу врвот на коренот, и тука се одвива таа битка со имуниот систем кој што е наш, односно, нели, имунитетот спречува да се расширува инфекцијата во коската и се локализира околу врвот од коренот со буквално деструкција на коската, односно формирање на еден простор кој што ние на рентгенските снимки го гледаме како едно просветлување или подтемна зона, па знаеме, нели, дека станува збор за болка од ендодонско потекло.
што ме мотивирало мене, значи по завршување, по дипломирање и кога добив лиценцата почнав нели да работам во стоматолошка ординација. Тоа е стоматолошка ординација која што е наша, да речем, приватна, која што формирала мајка ми, па потоа продолжуваме јас и брат ми. Најпрвин искрено не знаев во кое поле да се насочам од стоматологијата, али секогаш сум сакал да одберам едно поле, една гранка од стоматологијата и да се насочам, односно да се усовршувам во тоа поле. Кога видов уствари во секојдневна работа дека доаѓаа пациенти најчесто со болка и со проблеми кои потекнуваат баш од ендодонско потекло, односно пациенти со изработени протетски надоместици кои што било тоа скоро, пациентите се со болка, па кога ќе се направи снимка, се установува уствари од недобро извршена ендодонска терапија или од недобро исполнети канали. Па тогаш решив, значи, додам кон тој правец, односно да специализирам на ова поле. Со други зборови, увиде дека голем проблем представува на луѓето тој дел околу коренот, односно доаѓаат се поголем број на пациенти со проблеми од тој тип. И зошто е тоа така? Би те прашал, значи, дали затоа што еве, ако пробам да направам осврт во мојот живот или луѓето што ги познавам, и не сме имале некоја едукација, да кажеме, за одржување на орална хигиена, така. Значи, она што е народски, значи ги миеш зъбите на саба или навечер и практично умеѓу време се молиш на Господ да е, нели, се како што треба. Значи, дали има потреба од нешто повеќе во однос на едукација, да кажеме, која што би ми помогнала, например, мене лично да го избегнам доаѓањето или средбата со тебе покасно. Значи вака. Да е тоа повеќе од миење заби, збориме. Значи во делот кога ќе кажеме миење заби, барем од моје искуство ќе кажувам, сега не можам нели за сите да кажувам, вака пациенти кои што доаѓаат секогаш се освртувам кон тој момент, значи да им потенцирам како правилно се одржува орална хигиена, нели не е само начеткање на зъбите саба или навечер, него тие дополнителни работи кои што треба да ги прават, како користење на интердентални четки, користење на конец, користење на водички за испирање, кога да се користат, како да се користат и искрено имам забележано дека има нормално пациенти нели каде што не доаѓаат кај мене од прв пат, да речеме, од деца не се, имам и такви ординации од деца кои што ги водела нели докторката, па буквално ги наследуваме ние, али многу пациенти кои што за прв пат доаѓаат не се запознаени со тие детали во одржување на оралната хигиена. Така да знам дека во денешно време може све да се види на интернет, све да се следи тој дел, али пак мислам дека треба малци повеќе од наша страна, да речеме, од стоматолозиве, да се даваат едни насоки како да правилно се одржува оралното здравје, а тој дел за да се избегне посетата, ја би рекол обавезно, значи да нема никаков проблем на минимум 6 месеци, барем јас на моите пациенти така кажувам, да се доаѓа на контролни прегледи. Ако има потреба од интервенција, се извршува интервенција, ако нема потреба, значи сме на сигурно дека нема ништо и може пациентот повторно да дојде после 6 месеци. И ако има нешто, тоа ќе се среди многу полесно, за разлика од тоа ако се остави, нели, дури се јави болка, па тоаш веќе се зголемува, нели, бројот и комплексноста на интервенција. Точно. Не се изразив до крај, најверојатно, значи да избегнам средбата со тебе од како веќе ќе имам проблем што и тебе ти е проблем да го решиш. Значи, ако нешто остане, да кажем, од ова снимање, ние го разговаравме и тоа предходно е таа навика која што луѓето ја немаат де факто денеска, да посетуваат стоматолог еднаш на 3 или на 6 месеци без никаква причина, едноставно редовна контрола се прекако за сите останати делови нели на телото. Не знам и тука колку сме ажурни, но еве некако забите спаѓаат во категорија, како да ти кажам,
некоја споредна категорија на здравје, ме разбираш, како ќе преживеам и да ми се скапани забите, на пример, и да ми паѓаат забити и така натаму, не е крај на светот, као може да почека, не е последно место, нели, кога се некако така луѓето го сваќаат, значи ако не е она опасност по живот, дурне стане, то нема да стане наверојатно опасност по живот, но ќе стане опасност по нормално функционирање. Таа, да кажеме, задна болка што е, ако го земе својот полн замав, тука веќе све друго е на стендбај, дури тоа не се реши, затоа што тоа веќе не е играчка. Би те прашал, кој е во твоето искуство до сега, да кажеме, ако имаш некој пример да ми даеш, пример на агонија, луѓе што едноставно го чекале до крај тој момент, да стапат во таа болка, да и ти веќе не можеш да реагираш, да кажеме, во таа ситуација, да мораш да чекаш се тоа да се смирува, па после тоа да го решавате проблемот. Добро, значи во мојот дел специјалноста за другите се теми, ајде да не навлегуваме во орална хирургија и слично, каде што, да, точно кога треба да се извади некој заб, кога е со оток и слично, треба пациентот да почека да прима антибиотска терапија, па ако мора да се извади или екстрахира забот, да. Во мојот случај, значи, веднаш се пристапува кон третман или она прва помош што го кажуваме. Зошто го кажувам тоа? Бидејќи забот, како да го објаснам, кога забот ќе боли, да речеме од формиран кариес или кавитет кој ќе се јави во самиот заб, кога ќе стигне до делот каде што е пулпата, што ја кажуваме ние или народски живецот, тогаш фактички отпочнува да боли забот. Значи, пак има некој, како да кажам, мал сигнал кој што треба човек да го прифати, веднаш да појде на стоматолог за да види зошто е болката. А ако тоа се се игнорира по дефолт, значи точно, ако се игнорира со аналгетици, што проблемот не е да се јави болка, оток, па да се дојде на стоматолог, пак е проблем, не кажувам не. Проблемот поголем кај нас е што имаат пристап луѓето до сите медикаменти буквално. Значи на своја рака многу пациенти земаат антибиотици. А антибиотикот во тој случај не е примарна интервенција. Антибиотикот може би ќе му помогне за некој ден, али дефинитивно, значи, во мојот дел, оној дел што го кажував, процеси, инфекција и слично, повторно ќе се врати за многу брзо време болката. Така да сам да кажам дека не е решение да се избегнува стоматологот, а и дури да се јави болка, пак гледаат луѓево најмногу, значи, од страв да не се појавуваат на стоматолог, него на буквално додат на крај со земање на своја рака антибиотици. Али во тој случај, значи, многу пати се случува да дојат пациенти, јас искрено многу ретко не се сеќавам на случај каде што сум препишал антибиотска терапија, бидејќи теоретски, литературно гледано, практично гледано, нема потреба за оваа работа луѓе да пијат антибиотици. Да, точно, да примаат антибиотици луѓе со нарушено општо здравје, али не секој. Сега, тоа се кажува на луѓево, се споделува со луѓето, ама сепак се одлучуваат они на своја рака не само антибиотиците, дури аналгетици од, како да речем, многу јак интензитет. Кој е твојот став однос на уствари вака би те прашал уште дали тој проблем денеска што го има луѓето, односно повеќе менталниот аспект на заобиколување на посета на стоматолог или забар. Значи, дали е тоа нешто предизвикано, да кажеме, од генерации на несоодветно обучени стоматолози. Односно, да кажеме, мојот пример ќе го земам, не знам, значи, како дете ми текнува на забар кога ме носеле, значи тоа било агонија тешка, да кажеме,
и тоа не верувам дека сум имал, тоест не верувам, туку знам дека сум немал некои сериозни компликации, да кажеме. Тоа биле пак некои детски болести, некој кариес, некоја пломба и така натаму, нешто што не треба од мозок да те извади, да кажеме, или да те одлепи, да животот да го напушти твоето тело за време на зафатот, но тоа најверојатно се случувало и мислам дека голем дел од луѓето имаат дискусија на таа траума од стоматолог и е можеби главната причина која што е една од главните причини зашто луѓето денеска ја одложуваат посетата на стоматолог максимално колку што можат, па дури со примена на медикаменти, па дури тоа кога ќе почне да не делува веќе, е тогаш, нели се решаваат да дојдат. Би рекол да е на број еден место, да ставиме лошото искуство, претходно лошо искуство, значи со други стоматолози, би рекол тука исто и лошо пренесено искуство. Значи, еден човек бил на некој стоматолог, имал лошо искуство и сега тоа го пренесува на друг човек, кој што уствари нема лошо искуство, ама веќе нели она во глава му е влезено дека што може, како може да се случи, па нели ќе одбегнувам средбата. Исто би рекол и динамичниот живот што е секојдневен. Значи, на последно место. Работа, значи, многу фамилиарни обврски и некако човек гледа последно нели за себе за да се обрати. Не дека е оправдано да речеме дека сепак е болка која што стварно може многу да наштети. Јас неколку пати сум одел и во нокни часови за буквално да му помогнам да му олеснам на човекот, бидејќи знам каков тип на болка е, што некогаш не може ни со аналгетици да се реши. Исто така мора да спомнам дека иако пациентот има многу силни болки, иако има оток, и да се почне веднаш со антибиотска терапија, значи тоа исто мора да го знаат луѓето, антибиотикот не може веднаш да почне да делува. На страна тоа што е погрешно да се земаат антибиотици на своја рака, него ли сепак треба да поминат некој си сигурно ден-два да испие поголема доза од антибиотиците пациентот, па тогаш да има, да речеме, некое олеснување. Сега и тој дел, значи, го занемаруваат луѓето. Тоа е многу интересно сега што го спомна, за тоа што е една, да кажеме, од ситуациите или дилемите во која што, да кажеме, еве, ти како стоматолог си се нашол или ќе се наоѓаш доправа во животот, не знам колку тоа си го очекувал или си го планирал пред да станеш стоматолог, но еве денеска ти се случува. Еве, например, сабота, недела, ноќни часови и така натаму, и сад звони телефонот. Да. Знаат дека, значи, знаат луѓето дека можеш да помогнеш, ти знаеш дека никој не би те барал доколку тоа не е сериозно, и што се случува тука се? Нели е една дилема? Сега ти викаш вака, значи ти викаш, значи јас работам од понеделник до петок сега, ама забите болати сабота и недела. Да, искрено да ти кажам, што кажуваме секогаш во приватно нема од понеделник до петок. Немаме ние фиксно работно време. На крај крајава сме ипак на луѓе да помогнеме, нели, со болка која е секогаш човечки да помогнеш. Иако не послушале совети кои што нон-стоп сме и кажувале, сме ги збореле, али сепак не може да се остави, како да кажам, човек на цедило, и сме ускокнувале во такви ситуации, значи да се отвори ординација, да му се пружи помош на човекот, буквално да му се помогне на човекот, иако истите тие луѓе повторно тоа го прават, не дека еднаш ако се случи и дека, нели, како се вика, сега ќе му дојде памет, па ќе оди редовно и слично. Мислам дека тие се во таа една категорија на луѓе што пак истото ќе го направат. Али пак на крај на денот сме до негдека должни, бидејќи се наши пациенти, па да ускочиме и да помогнеме во секоја прилика. Нормално секогаш кога е можно. Сепак и ние имаме некои приватни обврски кога не можеме или кога не сме присутни тука, па да помогнеме. Тоа е таа конекција, најверојатно, и зошто луѓето се решаваат, значи, да ја дадат довербата или секогаш точно да ја дадат довербата на еден човек. Значи, не сакаат, многу е, претпоставам, битно да се одбере дали е матичен доктор, дали е, не знам, стоматолог, дали е секој едно медицинско лице, значи да
да се инвестира одредено ниво на доверба за нели во такви ситуации, не да Боже да знае човек дека може да се подпре врз него. И тоа е еден специфичен однос доктор-пациент. Баш, да кажеме што малце излегува од сферата на бизнисот. И се надевам дека ќе остане така, затоа што спецификата на работата е таа, се работи за човечко здравје, за човечка болка, нешто што денеска е сведено на минимум, значи луѓето не се соочуваат, да кажеме, со многу тешкоти, да кажеме, или физички болки, или гледат, за све има решение, по многу брз пат, но еве да кажем, има ли нешто во стоматологијата денеска за кој што нема лек, да кажеме. Ситуација која што ќе ја видиш, или болест, например, која би го офатила пациентот и да кажеш нема лек за тоа. Значи има третман скоро за све. Ајде да се задржиме кон мојава специјалност. Не секогаш успева. Како да објаснам сега, значи има такви ситуации, бидејќи јас скоро секојдневно се соочувам со тотално деструирани заби, соработувам со колеги кои што ми препраќаат пациенти кои што треба да ги санирам јас од ендодонското потегло, кажувам, што е мојата специјалност, каде што буквално мојот пристап е секогаш да го закажам човекот, односно пациентот на една контрола, на еден преглед, каде му ги објаснувам сите солуции кои што може да се направат. Чек, му даваш како избор, сакаш да ми кажеш? Не, му кажувам фактички како ќе се одвива третманот, кои се ризици од третманот, колкав е успехот на третманот, али никогаш не гарантирам дека тоа ќе се заврши успешно и мислам дека не е етички тоа да се направи, дека ќе дојде пациент, јас ова ќе осредам, супер, нема да имаш болка, решен си, после ова продолжуваш натаму. Да, иако не успее овој третман, има други третмани кои што може да се превземат, али све тоа по мене, значи тоа е мојот пристап, треба му се објасни на пациентот, па тој ако се сложи односно на сите тие работи, тогаш се отпочнува со работа. Не давам јас да одбира на пациентот, нели, каков пристап јас ќе земам во средување. Пошто тоа се дешава, да кажеме, значи еве во аптека ќе одам, значи не одам во специјализации, да кажеме, во аптека одам и на пример, не знам, ме боли глава, стомак или што и да е, значи сега јас не сум фармацевт, така, значи не сум, воопшто не се разбирам, или сум некој што многу малце користи или воопшто не користи лекови. И сега викам, ме боли глава, на пример, може ли ми даеш нешто да ми го реши проблемот? И сега имам, што сакаш ми вика. Викам, ја да знаев што сакам, ги ти кажав, ме разбираш. Значи види, мојот начин на работа, не кажувам сега за сите, е тоа што начинот на кој што ќе постапам е фактички јас го одлучувам. Тоа не е, да кажувам дека моето е последно или слично, повторно, нели, пак кажувам, треба да прифати пациентот, на него се работи. Но и одговорноста е твоја на крајот. Одговорноста на крајот точно е моја. Никогаш не прифаќам, многу ситуации имаат пациенти, ќе дојдат кои ќе му објаснат све, супер, ајде извади ми го завов, не можам да во ред прифаќам, али ќе оди на друго место, значи, ќе оди на орален хирург или слично, каде што ќе го извади завод. Сам да кажам дека пак наша е, точно како што кажа, одговорноста и третманот што ќе го превземеме треба е тој што ние ќе го предложиме и тој третман да го спроведеме. Кој е твојот став во однос на вадење на заби? Ајде да кажеме, многу луѓе на тој начин го решаваат. Ние разговаравме и од она што разбрав е дека практично твојот став е дека има решение за секаков тип на проблем и не е солуција вадење на завод. Нормално секогаш нели нема опција. Кажувам зашто, како што му објаснувам на сите пациенти, има решение, има третман. Ама кога се работи со такви, да речеме, комплетно деструирани заби, каде што веќе не се гледа зап, односно тој дел што се гледа во уста се нарекува коронка, кога не се гледа дел од коронката, кога се работи за корен,
И тогаш, значи, има третман, има солуција, ама по претходно спроведена, нели, диагноза и план на терапија се одлучува дали има шанса и која е шансата не за лекувањето. За лекувањето ќе се изврши, него која е шансата за подолго време да го, нели, задржи во уста пациентот забот. Зошто би го задржувал коренот ако нема коронка, например? Значи, сепак може да се надогради коренот. Точно, постоја дентални импланти, пред неколку години беа и светско чудо кога се започна со користење, али сепак стои, дури оралните хирурзи тоа го прифаќаат, дека забот е прво место, на прво место се поставува забот, дури и пред имплантот, дури ако е останат само корен. Зошто? Поради тоа што конекцијата на забот со коската е преку еден лигамент или простор, да го наречеме, каде што е поставен тој корен, кој што го нема кога се поставуваат импланти. Исто така, значи, најширокиот имплант кој што постои не е ни половина од коренот, односно од забот кој што е во устата. Преносот на силите на джвакањето не е исти на природен зап, дури ако е корен, и на имплант. Се, ако кажувам корен, пак се навраќам на она, ако има можност тоа да се санира и да се надогради со посебни со поставување на посебни колчиња на цементирање во каналот и потоа надоградување со композитен материјал, па на него да се поставува коронка, односно на протетска изработка. Ако тоа има услови за тоа се сработи, тогаш се понудува тоа решение на пациентот, со тоа што треба да се објасни, нели, дека не е, како да кажам, исто решение за пациентот да го имал целиот зап. Не е логично. Окей. Како објаснуваш моментот тогаш дека луѓето тргаат, значи првата идеја на луѓето во однос на решавање на тој тип на проблеми, одма вадење на забот, замена со имплант без никаква дискусија. Значи тоа е веќе како некој јавен феномен општо прифатен. Па не е толку ретко дека се одлучуваат веднаш. Ако се понуди решение, како ова што јас го кажувам, од ендодонт специјалист кој што работи тоа, значи кога ќе му се објасни убаво на пациентот, кога ќе му се понуди таа опција, кога ќе му се објаснат ризиците, значи и еве да речеме од научно, од студии правење, значи пак докажано во однос на процент на успех, не кажувам гарантирање на успех, тогаш пациентот има избор. Дали ќе го сработи ова или ќе оди кон поставување на импланти. А пак кажувам, не во секој момент може да се поставуваат импланти. Значи правиме муабет ако е, например, во горна регија каде што се моларите, ако синусот, односно таа шуплина која што се наоѓа тука, е многу ниско поставена, значи скоро до делот на авуларна дрвена или на коската, каде што не може да се поставуваат импланти, нема доволна должина, ширина на коската каде што се поставува, тогаш има потреба од правење на дополнителни хируршки интервенции. Сега, нели, да не навлегуваме во тоа, ама не е, само да ти кажам, поедноставното решение да се извади забот и да се стави имплант. Има ситуации каде што и не е толку лесно и тоа да се изведе. Добро, тоа е една, да кажеме, од модерните болести сега со импланти што се појавија. Значи, а втората и најголемиот успех, да кажеме, на таа некоја си стоматолошка индустрија е, да кажеме, презентирањето на таа холивудска насмевка и сите контроверзии што се вртат околу неа. Па би сакал малце да се задржиме на тоа, затоа што луѓето почна свесно да се откажуваат од своите заби, за да го задоволат имиџот, да кажеме, на совршена, или да го постигнат имиџот на совршена насмевка. Прво прашање би ми било, која е цената според тебе што луѓето свесно или несвесно ја плаќаат кога се откажуваат од своите заби, ги стругаат комплетно и на тоа место, нели,
поставуваат вештачки заби. Да. Значи, ако се оди сега, различен е концептот на Hollywood Smile, дали тоа би се правило со оној дел на ламинати кои што се поставуваат буквално како лушпи, што кога ќе се каже Hollywood Smile, одма се насочува на тоа, каде што тоа најчесто, зошто Hollywood Smile, тоа што и оние од личности кои што имаат, да речеме, добри заби, добри забала, ама сакаат да ја подобрат за нијанса, да речеме, нивната форма, исто така и бојата, па се одлучуваат кон поставување на оние ламинати, каде што немаме толку, правиме муабе, значи ако си изработува како што треба, нели, нема голем губиток од забна супстанца при стругање или препарирање на забните површини, али сепак тоа зависи во која ситуација се нивните заби пред да се одлучат. Ако се оди кон стругање, препарирање на забите, како што кажа, да речеме, непотребно, тогаш не се сложувам никако со тоа, поради тоа што пак се губи голем дел од забната супстанца. Буквално забот го нема, значи останува како шпиц на слики на видео што сум го гледал, како колче едно. Тоа е точно на социјални медиуми што се, да речеме, до негде ќе прикрива како е уствари кога се поставуваат сликите, ретко кој поставува слика од тоа како се уствари испрепарирани и стругани забите. Ето така. Да. Ако се испрепарирани забите во мерки колку што е потребно, тогаш не е буквално на како шилци, али правиме муабет каде што забите биле повеќе пломба неголи преостаната забна субстанца, па окей, се дава како една препорака да се стави забот под коронка, односно да се изработи на него коронка. Ако тоа се прави само за естетски момент, тоа значи не би рекол дека е правилно. Ако има зголемена ротација на забите исто, па од тој дел, од тој аспект да се прави, тогаш до негдека би прифатил како по брзо решение, али сепак тоа да се изведе на едно високо професионално ниво, да не е она буквално, како што кажа, препарирање, стругање на забити и добивање на шилци. Со што после произлегуваат проблеми, откако ќе се заврши, значи правиме муаве за неправилно стругање на забите, откако целиот тој процес се заврши, тогаш уствари произлегуваат проблемите. Односно се јавува болка. Зошто? Поради тоа што ако се одземе повеќе од забот и се доближи до тој дел, како што кажав претходно, каде што се наоѓа нервот, тогаш веќе започнува таа болка, бидејќи премногу блиску е испрепарирано до тој дел, па по некое време се јавува осетливост, која што ќе преиде во на акутна болка. Тогаш веќе почнуваат проблемите, каде што во некој случај сум се сретнал, значи, во многу такви ситуации, посебно коронки, значи се задржуваме за тој дел, не за ламинати кога се прават, пак ламинатите најчесто се поставуваат на предната површина, не секогаш. Што се ламинати? Ја не ми е познат поемот. Ламинати уствари се како плочки кои што се поставуваат само на предната страна од забите. Да. И тука има потреба од препарирање, од стругање на предната страна. Односно на странава која што ја гледаме, нема потреба да се тоа е буквално ламинат, да се препарираат сите површини за да се постави коронка. Сега има индикации каде што може да се поставуваат, има индикации каде што е подобро да се направи коронка, односно ако 2/3 од забот е пломба, па тогаш да се оди со ламинат. Пак би рекол дека подобро е да се оди со коронка, буквално да го опфати целиот заб. Добро, ова се работи што се многу реални денеска. Конкретно за таа холивудска насмевка, мислам дека Турција е еден од центрите кај што луѓето се решаваат додат, како и за многу други работи, некако стана центар за, ако комплетно сакаш да смениш све на себе, Турција можеш да го најдеш тоа многу поволно, да кажем, и со релативно окей квалитет некако. Пратам јас на социјални медиуми, гледам. Што е тоа, мислам, дали Турција развиваат, како се вика, дали се толку напредни во тоа поле или има, да кажеме, најдено нека
или искрирана како искомерцијализирана варијанта на целото тоа, повеќе за тоа би рекол, повеќе бизнис, него ли, како да кажам, правилно третирање на забите. Зошто го кажувам тоа? Бидејќи пациенти доаѓаат од странство и они им гарантираат дека за неколку дена ќе завршат со комплетно се. Во мојот случај, значи, во мојава специјалност не може све толку брзо да се заврши, нормално нели кажувам, ако се работи на едно високо професионално ниво, односно како што треба да речеме да се санира тоа. Дури во изработката на коронките, односно на протецките изработки, се прескокнуваат некои фази за да се заврши тоа побрзо, бидејќи секогаш кога се изработуваат тие протецки надоместоци, има проби што ги кажуваме ние пред да биде оној финишот, нели да се стават, односно да се цементираат. Исто така, за да се заврши брзо време, во побрз рок, не може да се понудат оние услуги за, како да кажам, за сочувување на забите, односно за лекување на забите. Во тој случај тие заби ги вадат, поставуваат или импланти и поставување на мостови, коронки и слично. Дури и со поставувањето на имплантите, еви во тој дел ајде да навлезам, бидејќи колегата што работи е орален хирург исто кај нас, има ситуации кога веднаш може да се оптоварат, односно веднаш да се изработи на нив коронка, али има ситуации кога треба да помине еден период, буквално да кажуваме ние тоа се интегрира имплантот, односно да ајде грубо си излезам да го прифати, да се окости имплантот во коската каде што става, па после тоа да се изработуваат коронки. Што може да биде негативност ако веднаш се оптоварат, значи да не настане таа врска помеѓу имплантот и коската и тогаш да се јават оние проблеми кои што на крај би резултирале со разнишување и спаѓање на имплантите, кои што луѓето го перцепираат тој момент како дали ќе ми го прифати организмот имплантот, а тоа уствари е скроз како да кажам погрешна теза, бидејќи организмот го прифаќа имплантот, значи само многу, со различна динамика. Голем број на студии веќе тоа не ни прават студии дали организмот прифаќа имплант или не, ама не го прифаќа за еден ден. Точно, али треба тоа да се спроведе нели онака како што треба, како што е пропишано да се спроведе таа интервенција, а не да се брза за да се заврши во побрз рок, па после тоа да произлезат некои од проблемите. Доаѓаме некако до некоја етичка димензија во целата работа. Колку е според тебе етиката битна во стоматологијата и во тоа поле? Па јас би рекол дека е најважна етиката. Односно да стоиме за она што ќе го кажеме, што ќе го понудиме на пациентите, да гледаме секогаш да им помогнеме, нели она да работиме за нивни интерес, да не го ставаме бизнисот пред етиката, да речам, пред помагањето на луѓето. Тука баш ќе спомнам еден момент што кај поновава генерација на стоматолози повеќе изразен оној дел на препраќање на пациенти, односно што значи тоа? Јас ако работам ендодонци, јас сум специјалист ендодонт, колеги од други ординации ги праќаат кај мене пациентите да ја извршам јас ендодонската терапија, па потоа пациентите се враќаат кај нив и продолжуваат со нивниот третман. Кај постарата генерација, ајде да речеме, тој дел не беше баш она добро прифатен, дали поради недобри односи помеѓу колеги, да речеме, сме го пратиле пациентот, па тој пациентот останал таму, па не се вратил пациентот и слично, што ден денеска мислам дека тоа веќе, не мислам, не го знам по тоа што гледам повеќе ординации праќаат, исто така јас препраќам пациенти, например во наша ординација не се работи со детска стоматологија, со деца не работиме, со ортодонција не работиме, тие пациенти ги препраќаме на колеги кои што тоа го специализирале и кои што тоа значи го работат и најдобро ќе го сработат кај тие пациенти. Сежа ми кажеш дека иако одредени стоматолози, затоа што не постои
она што го збориме сега, не постои совршен стоматолог, да кажеме, што све разбира и све може да работи, така, значи он може да работи одредена гранка од стоматологијата, за тоа што не го разбира треба да или да го упати Тоа е човекот. пак мое гледање. Значи кажувам мое гледање е тоа, јас затоа се ориентирав, јас работам строго ендодонција, јас сум специјалист по ендодонција и реставративна стоматологија, работам само тој дел. Во општа стоматологија постојат повеќе ординации што работат општа стоматологија и работат буквално све, што можат, све работат. Не кажувам дека е пак сега, не можам да кажам дека е погрешен начин, тоа за мене гледано е погрешно ако сакаме да се усовршиме во една гранка. Тоа јас го имав на ум кога уствари запишав и специализација која се одредив кон ендодонцијата. Па од тогаш па натаму работам строго само ендодонција и реставратива. Океј, за да се сфати, мислам, за уште еднашка да пробаме да вратиме фокусот зошто е битно да се задржат забите. И да се преземат сите чекори кон задржување на своите заби, да не се откажуваме од своите заби, да не ги менуваме, да не ставаме импланти, да не ставаме ламинати или ништо и да е све друго. Можеш ли ми даеш некоја димензија на конекцијата на природните на нашите заби со мозокот, на кој начин се постои некоја конекција, да кажеме, подиректна тука и зашто не би требало да дозволиме да изгубиме таа конекција? Значи, вака со мозокот гледано, инервацијата која што доаѓа од мозокот, тука има еден кранијален нерв, кој што ја се дели реално во 3 гранки и ги инервира сите заби од горната и од долната вилица. Не само мозокот, значи би го поврзал исто така и желудникот. Ако ние и дигестивниот систем, ако ние добро ја правиме обработката на храната, би немале проблеми со дигестивниот тракт. Многу, значи, со проблеми се соочуваат луѓе откако ќе ги изгубат забите, зошто поради тогаш имаат недоволна обработка на храна. Не може да обработуваат храна исто со природни заби, со импланти поставени, значи со коронки, со мостови или протетски решенја и со протези. Да не правиме муавет со беззаба вилица. Секогаш кажуваме ние еден зап која ќе изгуби човек, еден зап ги имам сите, немам никакви проблеми. Локализирано сепак има проблеми. Зошто? Кога ќе се извади еден зап, кога ќе се екстрахира еден зап, секогаш околните заби се стрема да го пополнат тој простор. Односно, забите што се наоѓаат до него, секогаш се навалуваат и го пополнуваат тој простор, дури и горниот зап што се наоѓа или долниот, се издолжува буквално за да го пополни тој простор, бидејќи не е во функција. Најмногу, ако се насочиме вака и кон општо здравје од устата, би ги посочил и оние процеси што ги спомнав, што се наоѓаат околу врвот на коренот, бидејќи тоа е еден тип на воспаление, кое што може реално да патува низ цело тело преку крвотокот. Затоа мора да се решат пациентите да ги санираат тие процеси, тие хронични воспаленија. Значи тоа спаѓа веќе под хронично воспаление. Што се подразбира по тоа? Моментално немаат болка пациентите, но секогаш тоа воспаление хронично може да преиде во акутно. Со самиот пад на имунитет преоѓа во акутно и тогаш се јавува таа болка, отоци и слично. Дури многу пати пациенти доаѓаат кај нас, каде што и општи лекари бараат снимки, кога ќе видат покачена, например, седиментација. Баш ради овие процеси што се наоѓаат околу врвот, несанирани, да речеме, процеси, кои што представуваат еден фокус кој што може да патува низ цело тело. Ако ќе видиме, значи, начинот на третман, буквално секогаш почнува конзервативно, не се оди кон вадење на забот, него со спроведување на една ендодонска терапија, како што ја опишав претходно, и после тоа се следи пациентот. Тој дел малку е потешко со пациентиве, кога ќе се решат од болка и веќе не се гледа до следна посета,
Има пациенти, значи, кои реално доаѓаат, почитуваат тие, да речеме, термини, пак, нели, за нивно добро е тоа, бидејќи треба да се иследи до крај, да се види дали тој процес ќе се повлече, таа инфекција ќе се повлече, или дали ќе потреба дали ќе има од понатамошни третмани. Колку боли забарот денес во однос на претходниве 10 или 20 години? Колку боли денес да се посетува стоматолог? Значи, мислиш во болка на сред интервенција? Во смисла на пак ќе тргнам од лично искуство, значи не знам, правам пломба, ставам или не знам, колчење или што и да, и се употребува нели анестезија. Таа анестезија колку делува, колку не делува, колку трае, значи после 15-20 минути веќе се осеќаш на живо, значи, ама да кажеме тоа било пред, не знам, пред. Да. Значи колку е денеска тоа така? Оној дел што кажав дека не гарантирам секогаш резултат, во тој дел можам да гарантирам на пациентот. Секогаш доаѓаат пациентите со страв. Кој е тој страв? Страв од болка. Траума, тоа не е страв, тоа е траума. Тоа е траума, точно, да. Али после првиот пат тоа значи можам комплетно да го гарантирам на пациентот, барем јас, тоа е мој поглед, да никогаш не се работи на пациент со болка. Значи најмала работа, не зборам за лекување на заби, за ендодонска терапија, каде што во голем број од случаите, да не речам сите, се аплицира анестезија за да може да се работи. Точно на прво место за пациентот да биде порелаксиран, да не се плаши, да не биде под стрес целата интервенција дали ќе го заболи или не. А од друга страна и ние стоматолозиве некако полесно работиме, не секогаш погледнуваме дали го боли пациентот или не. Како беше тоа крени рака? Крени рака, да, тоа веќе е она old school работење. Да, тоа веќе нема. Барем кај нас еве во ординација, мојот начин на работа не. Секогаш се аплицира анестезија, секогаш кажувам кога е прифатена од пациентот. Сега има многу случаи, дури пациенти кои ќе дојдат, буквално имаат многу намален праг на осетливост, значи тоа има големо влијание. Па неколку пати се случува пациент да дојде да седне, ајде кај колегава, ајде да го извадиме, да го екстрахираме забав, без анестезија можам јас. Тоа значи е неприфатливо. Значи во тие ситуации обавезно е значи поставување на анестезија, али сепак има пациенти кои па се плашат, имаат травма од игли. Значи во тој случај сега и ние сме приморани реално да не аплицираме анестезија, али пак е за оние интервенции на пломбирање, каде што може пациентот да речеме да ја изменаџира таа болка, али пак по негова волја, нели. Никогаш не е проблем да се постави анестезија. Во денешно време, значи, достигнато е на такво ниво, анестезиите многу појако действуваат, многу посилно, што реално пациентот е отрнат буквално после интервенција да некои си 4, 5, 6 сати. Колку се користи тотална анестезија во стоматологија, да кажам? Тотална анестезија, реално во Македонија, вака приватно по ординација, забрането тоа со закон да се користи, има на клиники, има во некои од овие поголеми што се поликлиники. Реално пак тоа е кај деца со посебни потреби, ептен, значи ако има пациенти со оној хроничен страв, тоа го нудат овие што се приватниве поликлиники, може се работи, али пак станува збор за оние брзи интервенции. Не правиме значи муабет за ендодонска терапија или за не знам некои други терапии каде што треба повеќе време. Значи не може тоа под општа анестезија, па ќе работат оние со сати. Значи тука станува збор за оние интервенции како што се вадење на заби или пак ако има акутна болка пациентот, само да го отворат забот, буквално прва помош да спроведат. Колку е еве лично ти ме интересира са конкретно твојата професија, колку можеш да препознаеш, да кажеме, проблем кај луѓето или колку детектираш, да кажеме, низ луѓето, збориме надвор од ординација во приватно време со пријатели и така натаму. Колку често можеш да кажеш дека некој човек има проблем, а без да, нели,
ти се Добро, пожели. да, точно тоа ни е мана нас. Деформација. Реално, деформација, буквално, што човек кој ќе видиме во заби го гледаме. Од Колку се седим забите, овде, те гледам во заби. Да, колку се забите огледало на здравието, ако може така да кажам. Да, тоа апсолутно, значи реално тоа е докажано не само кај нас и кај сите, дека човек со средени заби, како да кажам, и општото здравје е средено, се потекнува пак од устната празнина. Дали се приметува, повеќе се оди кон оние протетски изработки, да речеме. Сега пак технологијата е толку напредна, значи не збориме само во стоматологијата, него и во замните лаборатории има материјали кои што буквално се усовршува и насмевката, тука Холивуд смайл да кажеме, се усовршува насмевката, бојата, изгледот, формата на забите, што реално некогаш и не може да се примети пациент дека има нешто изработено. Пак кажувам, значи, ако е све супер одлично, професионално сработено. Ајде моце за технологијата, до каде е стигната технологијата во стоматолошките ординации и колку, да кажеме, лично ти го пратиш тој тренд или посетуваш или држиш обуки или што се случува на тоа поле? Значи вака доста е напредната, како што почнаме со на тема нели на почетокот од поранешно време, како што оделе годините, да не набројувам, реално има многу голем напредок во секое поле. Еве ајде да се задржам кон моево поле, ако порано се работело во чистење на тие канали по тактилна метода на осет, буквално каде што баш анестезии не се давале на пациентиве, па ако го здоболи, не го здоболи, па да знае отприлика до каде е стигнат во каналот, нели, докторот со чистење на каналот. Сега буквално има со рентгени да се потврдува должината, ширината на каналите, колку е исполнет каналот, електронски да се испитува должината на каналите во работа, што е многу важен дел кога се работи ендодонска терапија. Важно направило дека работиме во дел од милиметар. Значи, ако каналот е долг 20 мм, ние мора да исполниме 20 мм. Да исполниме 19 мм, 1 мм да фали може да направи проблем. Значи, целиот канал не е исчистен. Затоа би рекол дека баш во ендодонција, во оваа гранка од стоматологија, сме многу зависни, да не речам најзависни од апаратура, сепак нели од знаење, од познавање, но сепак и од апаратура, како што реков, рентген апарат, апекс локатор кој што електронски испитува должината, ендомотор за машинско проширување, значи како што се усовршува технологијава, така се намалува до некој степен работата на стоматологот, не само од поглед кон пациентите, нели да се изврши добро, одлично сработена терапија, него и од страна на стоматологот, односно клиничарот, да тој може полесно, попредвидливо да го заврши третманот. Затоа на прво место би го спомнала во мојава работа микроскопот, кој е последно нешто што го имам набавено пред 2-3 години, дентален микроскоп, каде што буквално се отвараат нови врати, да речеме, во оваа терапија, буквално све може да се гледа, што може да се работи, што е многу важно во овој дел од да речеме терапијата, ендодонската терапија, односно ако не може да гледаме, не можеме да го сработиме тоа, како што знаеме, сега не може да представат луѓево, каналите се многу тенки, отворите се многу тесни, правевме муавет јас и тие интервенции кои што траат негдека саат и пол, да се задржиме за еден зап, па луѓево си мислат што прави, што е ситуација, што толку време, али треба пред се исто да кажам, ајде да не е све опрема, него многу и трпение треба да се има, бидејќи има ситуации каде што каналите се претесни и има потреба многу време да се вложи за тоа да се среди, односно да се исполни целиот канал, а да не се направи една грешка. И тоа да се надоврзам, значи многу грешки се прават тука. На прво место, значи, да се блокираат каналите, да се затнат каналите, да се прават стапалки во каналите, што оневозможува, нели, нормално да се заврши терапијата и да се кршат
оние инструменти внатре во каналите кога се извршува таа уствари ендодонска терапија. Значи тоа се случува, има начини за тоа да се среди, тоа е ајде пак да кажеме еден дел на ендодонтија, али за тоа пак треба магнификација како што е микроскопот за може да се види и да може да се извади. Еве да не е сега све ендодонскава терапија и ендодонција кажувам исто и во полево на импланти веќе ги спомнавме. Моментално значи технологијата е стигната да се извршува дигитално водена имплантологија, што значи тоа буквално се прават 3D снимки кои што имаат корист, пак ќе кажам, еви во ендодонска терапија, буквално да се гледаат поставеноста, морфологијата на и бројот на сите канали, што е разлика меѓу обична снимка и 3D снимка. Обичната снимка е дводимензионална. 3D снимката е буквално компјутерска томографија и ние можеме од секој аспект да го гледаме завод, коската, каналот и слично. Со користење, со правење на такви 3D снимки во однос на имплантологијата, може во лабораторија да се извршат водичи за имплантирање, односно на делот каде што треба да се постави имплант, ако пациентот има најчесто преостанати заби и ако нема, еве да речем има преостанати заби, треба да се постави еден имплант, буквално се прави како една, еве да ме разбереш, гума со еден буквално отвор кој што е метален отвор, каде што треба само да се издрила, односно еве да се избуши за имплантот и да се постави имплантот. Се одбегнува онаја, да речеме, хируршка фаза, каде што треба да има нели оној дел на сечење, на подкревање на непцето, на шиење, на све. Значи, пак ќе кажам, не само за пациентите, што е голем плюс за пациентите, поголем страф имаат од тоа реално од хируршки интервенции, него ли од конзерватива работење, ендодонска терапија или пломбирање. Голем плюс и за нив, бидејќи атрауматски ќе ја помина целата работа, буквално да се вади зап е многу потешко, лошо и потрауматски за нив, него ли да се постави на тој начин имплант. Да не збориме дека целата процедура ќе се заврши за некои си 15 на 20 минути. Која е процедурата после вадење на забот? Да кажеме, таму останува огромна дупка на тоа место и тоа место е многу осетливо и најчесто крвари после некое време и тука се прават некои контроли, знам, јас, пример, кога сум вадел осмици или седмици, го зборевме тоа на почеток, кој е твојот совет, да кажеме, како најдобро се третира тоа или како човек треба да се постави или да се поврзе со својот стоматолог, доколку не ја добие таа информација, во некој случај не ја добива, например, пак ќе тргнам од мене, лично јас, пример, вадам осмица, наредниот ден летам, одам, нема никаков проблем, држам некоја газа умеѓу време, па после 2 дена ја фрлам и толку ми беше, као се вика, таа едукација од мојот тогашен стоматолог, односно на тоа што треба да правам. А претпоставам дека има малце повеќе тука нешто што треба да се преземе за да не се, не знам, инфицира или рашири некој тип на проблем. Точно, значи секогаш треба стоматологот да ги даде тие совети кои што се за дома, после извршување на интервенцијата, односно вадењето нели на забот. Многу зависи дали ќе биде тоа хируршки пристап или она класично вадење, што значи класично вадење со клешта да се извади забот, за разлика од хируршкото вадење каде што има потреба од правење на рез за да се пристапи, најчесто осмиците така се вадат или заби кои што не еруптирани, не се изникнати заби. На прво место е да ги речеме, да ги кажеме долните осмици, каде што треба и после тоа да се сошие тоа место, значи да се поставуваат сутури, и тоа се даваат тие совети на пациентот, значи во првите 2 часа нели да, односно во текот да се задржиме на примерот, имаше конци, мислам дека 2 или 3 конци имав така нешто. Во текот на првиот ден треба да се избегава топло јадење. Значи да биде тоа ладно, да нема плакнење на раната, тоа веќе се почнува од следниот ден со плакнење на раната. Сега кај пушачи колку што можат да, значи да се тргнат од цигари, сегаш прашуваат колку. Реално ако гледаме треба 2-3 дена тие да не пушат, бидејќи буквално се суши раната кога се пуши цигари, и тоа ќе допринесе до значи
компликација, односно сува рана, каде што ќе треба дополнителни, да речеме, третмани. Во однос на конците што се ставаат, буквално пациентот треба да внимава само да не се собира многу храна, да се плакне раната, па негде од прилика за некои си 7 дена се вадат тие конци, тоа е тоа. Добро, значи ја здробив од плакнење, некако природно ми доаѓаше затоа што После се вадеш или? Да. Се собира крв, таму е малце непријатно и нонстоп ја плакнам као затоа што мислам дека нешто паметно правам, а уствари не сум правил. Првиот ден тоа се избегнува само и секогаш тука пациентите да речеме паничат дека кога ќе плукаат крв. Затоа се избегнува оние прв ден да речеме да плукаат, буквално може да голтаат бидејќи тоа е со крвица. Тоа е една капка крв да е во плунката и зацрвенува, па кога ќе плукне човек ќе плукне нели црвено, мисли дека е крв. Уствари е плунка, а со самото плукање се прави вакуум и буквално се отчепува раната. Сега тоа повеќе кон класичното вадење каде што нема конци. Се отчепува раната, оној коагулум што ни е потребен за да зарасне, да се формира тука ткиво и може да јави продолжено крварење. Одлично ги спомна пушачите као категорија. Сега мислам дека ајде ти ќе ми кажеш колку е тоа точно, дека како категорија на пациенти како некој што поема нема од стоматологија, некако прво ми доаѓа да ги поделам луѓето на пушачи и непушачи, па после тоа по сите старосни граници и хоризонтални некои диференцијации и така натаму. Значи колку е тој момент, да кажеме, битен или игра улога во здравјето на зъбите на луѓето? Значи, кај пушачите се зголемуваат оние наслаги, значи при пушење. Тука може да се јават со правењето на тие наслаги, исто така пигментации, каде што може да се задржува повеќе наслаги, односно оној плак на зъбите, кој што после тоа може да резултира кон кавитети, кон кариес и да се наруши, да речеме, интегритетот на зъбите, односно оној површинскиот слој или глекта. Исто така би поврзал и со непцата. Значи, кај со тоа собирање на наслаги, исто така се воспалуваат и непцата, па после тоа доаѓа една каскада, значи на случувања кога ќе се воспалат непцата, ако тоа не се третира, настанува рецесија или повлекување на непцата, потоа формирање на оние пародонтални џебови, што значи тоа простор помеѓу зъбите, односно губиток на коска, и се јавува тука простор, па тука се собира повеќе храна и наслаги, и тоа све буквално е поврзано, што на крај, ако не се обрне внимание на онаа пародонтопатија, како број еден фактор и денес за најголем губиток на зъби, може да резултира кон оној крајен стадиум, да речеме, до разнишување и паѓање на зъбите. Ако саже ми кажеш дека моментално број еден фактор за губење на зъби е повлекување на непца? Пародонтопатијата. Значи, повлекувањето на непцето е еден дел од фактички пародонтопатијата. Губитокот на коска доаѓа до расклатување, значи разнешување на зъбите и испаѓање. Тоа се јавува како директна последица од пушењето или без? Од повеќе, значи, фактори. Или не мора човек да е пушач? Да. Не мора да е пушач. Значи, пушењето, би рекол, прекумерна употреба, да речеме, ај тука пак ќе ги спомнеме и шекерите, лоша орална хигиена, ретки стоматолошки прегледи, дека пак и да се одржува орална хигиена, секогаш кажувам орална хигиена 80% ја одржуваат самиве пациенти, но сепак оние 20% треба да доаѓаат кај стоматолог и он да го прави, ако се задржиме кон пародонтопатијата, кон непцата, кон чистење, тој забен камен што се акумулира, што се насобира, мора со ултразвучни вибрации, нели што скрипи на стоматолог, со тоа да се отстранува, дека ако тие не се отстранат, тоа уствари ќе биде причина за воспалување на непцата, за повлекување на непцата и за влошување на пародонтопатијата. Значи, пак игра голем фактор и посетите на
стоматолог. Колку може да е забниот камен присутен, а да не е, да кажеме, осетлив за човекот? Затоа што, нели, ние имаме осет, да кажеме, најчесто е тоа на долната вилица. На долната вилица ке предните заби, фактички од позади, дека тука се ствари најмногу се создава каде што се изводните плунковните изводни канали. Тука на задната површина од долните предни заби и кај горните шески од предната страна, бидејќи тука исто е баш на шеските на седмиците, првиот и вториот молар, тука исто има еден изводен канал плунковен. На пациентите не му смета тоа, не го прецепира тоа ни како болка, дури не се воспали непцето, дури не се појава тие пародонтални џебови. Тогаш тие, кога ќе се воспалат, кога ќе дојдат во на акутна фаза, кога има болка, тогаш непцето е по-црвено, по-крваво, кога при допир со веднаш почнува да крвари, на четкање забите крварат, а тоа нема да се смири се дури не се отстрани тој забен камен, бидејќи нон-стоп ќе го иритира непцето и ќе биде тоа постојано. Ајде маца околу храната, може да ми кажеш типови на храна која што придонесуваат кон подобро здравје на забите, поголема цврстина, да кажеме, подобар изглед и едноставно подобар имунитет. Ако постои нешто такво конкретно за заби, или е тоа поврзано со општиот имунитет на човекот? Значи, конкретно не може да се каже дека мора нели да се јаде ова и ќе имаме здрави заби, пак ќе кажам, не кажувам и да не се јадат шекери и слично, или чоколади и слично, да биде све со умерен внес. Ако биде све со умерен внес, еве, ајде да речеме да се избегне навечер јадење. После негде 6 часот, сега знам сите тогаш се враќаат од работа, нели и тогаш е. Зошто кажувам тоа? Бидејќи физиолошки после негде 6 часот, да речеме, не точно, али попладневни часови, се намалува и лачењето на плунката. Плунката нас ни е многу битна поради она физиолошко самочистење. Поради тоа и зашто кажувам и навечер, најмногу се расипуваат, еве најмногу да речеме, забите навечер, односно сите проблеми, еве да ги речеме, се навечер кога спиеме, бидејќи тогаш имаме скроз намалено лачење, го немаме она физиолошко самочистење, затоа секогаш посочувам, ако веќе мора еднаш човек да четка заби и да одржува, тоа да биде навечер. Значи, она фул одржување на забите, со четкање на забите, со чистење на деловите помеѓу забите, што е многу важно, бидејќи зборуваш за конецот, така? Конец и најмногу интердентални четкички. Тоа ретко кои се запознаени луѓе, тие се како мали четкички. Ајде, просветлина. Да, како мали четкички се тие што се користат за чистење на просторите помеѓу заби. Зошто не конец, бидејќи конецот кога ќе го внесеме, кога ќе го извадиме, а ако имаме поголеми џебови, значи пародонтални џебови, тоа буквално тука ќе, како да кажам, како да шлајфува конецот, а ништо не прави. Не ги чисти замните површини кои што се наоѓаат помеѓу забите, бидејќи четка не може да стигне таму. Затоа се уствари оние четкички интердентални или интердентални, значи помеѓу забите, кои што буквално се користат помеѓу забите со 2-3 пати да се внесе таа четкичка, миење по топла вода и да се поминат сите заби, да се посочи само без никаков притисок, дека ако се внесува притисок, ако не ја собира четкичката, бидејќи има различни големини, сега пак тоа работа е на стоматологот, си има значи имаме ние мерачи кои што се мерат тие пародонтални џебови. Зошто? Бидејќи сите имаме пародонтални џебови, не е дека некој нема, важно е значи длабочината колкава е на џебот и да се одржува тој џеб. Се мери просторот колкав и тогаш се кажува на пациентот од кој тип на четки и која големина на таква четкичка да земе, за да може правилно да ги исчетка просторите помеѓу забите. Конецот би рекол кај предните заби, бидејќи тука не се очекува да има длабоки џебови, нема да ја собира таа четкичка, па тука одиме кон чистење на тие простори со забен конец, али пак како што кажувам на сите пациенти да биде тоа само внесување, изнесување на конецот, не она на филмови како што е движење, триење помеѓу забите со конец, па така уствари настанува ранување на непцето и тогаш уствари крвари. И најважно да се користи мека четка.
Значи најважно е кога се купуваат четки за заби тоа да биде сензитив, да не се, знам во продажби има медиум што буквално пациенти има што ги купуваат бидејќи мислат ако е подцврста четката, ја ако сум, повеќе ќе ти кажам, јас сум еден од тие, затоа што мислам дека поубаво некако подлабински ќе го исчистам или ќе ги исчистам забите. Тоа е фактички само осет. Тоа е само осет или чувство да речам дека поубаво се исчеткани, али реално е со мека четка, со правилна техника на четкање и со рачна четка, значи може тоа се постигне. Поголем бенефит тука имаат се оние електрични четки, нели? Јас бев тука, искрено кажам, скептик меѓу користење на рачна и електронска, дури не почнав да користам електронска четка, ја користам на Philips четките, значи има подобрување, да речеме, во одржување на орална хигиена, тоа го имам приметено и кај пациенти, најмногу кај пушачите ќе ги спомнеме, каде што се јавуваат, исто и кај пациенти кои што конзумираат многу чаеви и кафиња, каде што има повеќе пигментации на забите, не забен камен, него буквално ние црни точки пигментации, па сум приметил кај луѓе што користат електрична четка, дека многу по малку се формираат тие пигментации за разлика од кога користеле претходно рачна четка. Интересно. Значи заклучокот може да се каже дека полека се префрламе кон електрични четки, ги оставаме нели мануелни рачни Реално не може да кажеме нели дека не е добро, пак не можам тоа да го кажам, али бараат повеќе внимание и повеќе техника. Сега ајде да не кажуваме нели општо знаење, кружни движења и слично, буквално електрична четка све тоа сама го прави. Ајде вака, окей, околу четките најверојатно ќе дојдеме до некој консензус многу брзо, натаму, но што е со паста, да кажеме како нели втората компонента од таа пракса, значи и тоа претпоставуваме наука само по себе, што се користи, каква паста треба да се користи, дали постои тип на паста за одреден тип на заби или непца што треба да се користи. Значи тоа е, нели, ние сме пак нашата едукација на обичниот човек се сведува на нели телевизиски реклами, односно нели Colgate излегува со реклама дека сака да се вршени обели заби, еве ја Colgate Plus, Max, X и така натаму и ние идеме кон тоа. Да. Значи или има нешто плюс тука кој што треба маца да се припази, да се прочита и човек да одбере нешто што е соодветно за него. Значи вака е, ќе го дискутираме тоа, ако основно да кажам, во литература или ние што сме учеле нели на факултет и слично, а и на пациентите никогаш не им кажувам кој тип на паста. Зошто? Поради тоа што пастата нема некое влијание во чистењето на забите или во било што поврзано со забите. Да, точно има еве направени, ги спомна Colgate Sensitive што се заби за пасти за посензитивни заби, каде кај луѓе би ги посочил еве тие да користат таа специфично таа паста, каде што ги имаат оние нарушувања на глекта, односно ерозиите, оние што се буквално како вдлабнатини на предната површина од забите, кои што ако тоа е, ајде се навратам на тој дел со четките што спомнавме, ако е генерализирано низ цела уста, ако се наоѓаат тие ерозии, тоа е уствари од користење на груба четка, односно користење на медиум четка. Во однос на другите, во користење на специфична паста за подобрување на воспалението на непца, не игра голема улога. Значи јас никогаш не му посочувам на пациентот мора да купите оваа паста. Истото важи и за водички за испирање. Значи во тој дел буквално кој пациент што преферира може да земе. Пак ќе кажам, важно е која четка за заби да се користи, кои четкички овие што ги спомнав интердентални да. И битно замниот конец да е подмачкан, она wax да пишува на него, тој конец уствари да се користи. Во однос на пастата, буквално може со било која паста, дури повеќе као да кажам за вкус или за еве за речеме за пријатен мирис, кога ќе ги исчеткаме забите да имаме пријатен мирис или здив, а дека може и буквално да се потопи четка под топла вода и да се исчеткаат така забите, истиот резултат ќе го има иако се користи паста за заби. Да, иако чувството останува дека забите се неизмиени, најверојатно поради навиката која што имаме,
толку цел живот буквално ако користиме паста за заби и четкањето без паста за заби, значи остава чувствено дека тоа си. е повеќе дека мора да се користи, а дека има потреба, реално нема. Но она што можеби прави разлика е да кажеме нели здивот. Со пасти без. Или после мијењето на заби со паста, значи здивот добива таа некоја свежина и така натаму. Али пак тука ви поврзал оние пародонтални џебови. Ако се користат тие интердентални четки, ако се вади тој храната, плакот, наслагите што се собираат во тие џебови, значи и здивот многу повеќе ќе се подобри за разлика ако тоа се остави. Буквално значи да се исчетка забите и све да се користи и паста и водички за испирање, пак значи кога ќе се протне таа четкичка меѓу простори, повторно ќе излегува храна. Таа храна ако остане нормално, нели логично дека и здивот ке едно прашање мене што ме интересира, можеби малце надвор од темата е, но можеби ќе ми даеш одговор. Че дали е можно човек да има лош здив, а да има совршено здрави заби? Значи затоа што мислам дека не знам, значи тоест не можам да знам. Но од таа некоја логика, да кажеме, кога човек ќе заврши со забар и така натаму, или не знам, сме биле деца и така натаму, значи некои луѓе едноставно имаат природно лош здив, не знам, може е тоа моја перцепција. Значи тоа не е поврзано само со забите, значи тоа е со желудникот, да. На некој начин. Значи ако има некои проблеми, значи со желудочна киселина и слично, може и тоа да придонесува до лош здив, ама најчесто значи се посочува кон оние пародонтални џебови, бидејќи од тука и нормално нели расипани заби, што придонесуваат уствари до лош здив. Би ги кажал еве и луѓето кои што имаат намалено лачење на плунка, па тука од сувата уста да се поврзи тој дел, кај нив повеќе се очекува, значи пак ќе се навратиме кон поголемо воспалување на непцата, кон почесто еве да речеме расипување на забите, ако не одржуваат, би рекол и дупло подобра орална хигиена, еве од луѓе кои што имаат нормално лачење на плунката. Исто, малце можеби надвор од темата ќе одам, но луѓе сонуваат или ќе тргнам пак лично од мене, сум сонувал кај што ми паѓаат забите. Или ми се ронат забите, или ми се кршат забите, со што е поврзано со тоа? Значи тоа е да кажеме сон што ги имам во повеќе наврати поврзан со некоја негативна активност поврзана со моите заби. Зошто е тоа така? Значи, ако биде баш на воспиење се поврзува со бруксизам. Тоа е несвесна појава каде што ние чкрипиме со забите. Значи тоа реално најчесто нели партнерот што спие до нас знае дека ние чкрипиме, па ќе му посочи на човекот дека чкрипи со забите, како самиот човек тоа го знае, е што кога прво нешто што ќе осети кога ќе се разбуди е болка во зглобот или во мускулите. Збориме на вилицата, на крајот овдека. Да, во темпорамангуларен зглоб, значи тука да осети болка и нормално како видливо се гледа тоа да се трошат оние горните површини на забите. Сега, како тоа да се реши, тоа реално е несвесна појава, не може тоа, човек не може да го контролира тоа. Тука се изработуваат оние гуми, кои што се за спиење, може да се купуваат реално и овие што ги носат нели боксери и слично такви гуми, нешто сличен тип е таков, само тие се помасивни, поголеми. Да. Ние што ги изработуваме буквално индивидуално за секој човек, се зема отпечаток нели од неговите заби и се прави една гумена фолија која што лежи само на забите. Значи не одма човек си мисли ама ќе ми се гади, ама нешто не ми залетне нели во спиење и слично, буквално значи се исекува колку што се забите. Било каде, значи на горната вилица, на долната вилица, има пациенти, значи многу што тоа го предложуваме, што го користат и што нема подобрување, да речам, кон бруксизмот, не дека не чкрипат повеќе, али ги заштитуваме забите. Реално многу
ефтина работа, како да кажам, многу банална работа, изработка да се направи со што би ги сочувале луѓето зъбите, бидејќи ако не се обрне внимание на тоа, ќе продолжи губиток на зъбна супстанца, буквално до тоа ниво да се преполоват зъбите и повторно ајде да доеме кон мојава специјалност да се приближи до нервот, каде што веќе ќе почнат и да болат зъбите, па имаме потреба од правење на таа ендодонска терапија и до надокнадување на таа изгубена зъбна супстанца со протетски, да речеме, помагала. Колку се менува старосната група на пациенти ако имаш, да кажеме, некој генерално чувство, да кажеме, не мора да се точни податоци. Значи, дали постара генерација на луѓе почнуваат да посетуваат стоматолог, забар, а при тоа да не се во, да кажеме, нели она местење на вилици комплетно, значи со скроз изгубени зъби, сите, туку едноставно маце посвесно почнуваат да се однесуваат со своите зъби и настојуваат да ги задржат своите зъби. Значи колку е тоа младите од секогаш, значи за млад човек тоа не било дискусија никогаш дека не многу поради изгледот. Да, и поради изглед и така натаму, значи мора да задржи некој ниво на хигиена и нели мора да посетува стоматолог, но кој постарите тоа не беше така, да кажеме. Значи тие или она што го кажа претходно, ќе тераат со алтернативна медицина до крај, значи дури веќе не знам кај е крајот, дали има крај уопште тоа, или ќе почнат да прифаќаат, да кажеме, да фаќаат некој чекор со времето и да почнуваат да посетуваат стоматолози. Колку е тоа феномен или појава што е реална денеска, да кажеме? Реално, еве да посочам некоја старосна група, би рекол најмногу посетува стоматолог од некои си 30 години, ајде 20 години до 50-та година, да речеме, тој период од 30 до 50 години. Тука најчести се оние кои што доаѓаат на контроли и слично. По старосната група, значи имаат кои што имаат посебно изработки, еве докторката која што работи, она специјалист протетичар, има изработки правено на пациентите буквално од пред 20-30 години, кои што доаѓаат да интервенираат, односно да ги сменат, откако ќе дојде она последно, буквално зъбите да се деструираат под нив, да се со болка, после поминување на таа алтернативна медицина и све до последното, па тогаш да се пристапи кон стоматолог да се интервенира. И сега што е лошото во тоа, што секогаш, значи во литература е посочено, кога се прават тие изработки, односно протетски изработки, секогаш му посочуваме и ние како стоматолози, барем ние лично на пациентите откако ќе се изработи, да тоа се смени на негде околу 8 до 10 години. Зошто? За откако ќе се смени тоа, дури и ако нема проблеми, она нели што се вика на здраво без никакви проблеми, зошто? За откако ќе се смени тоа, да се смени, да се направи исто или скоро исто решение. Да не биде како оние пациенти што ги спомнав, кои што ги носат и изработки по 20-30 години, каде што буквално тука имаме и физиолошко менување на целата ситуација, непцата се повлекуваат, делот од зъбот, значи ќе остане оголен, тука е посклон кон расипување тој дел од зъбот, односно цементот, и кога ќе се демонтираат тие изработки, најчесто доаѓаат пациентите во ситуација да се изработува све ново, односно да има многу екстракции, некогаш има опција да се лекуваат зъби, некогаш значи е во ситуација ако нели финансиски не можат да си приуштат да одат кон имплантолошки, тоа и протетски да се решава со правење на мобилни протези, оние тотални протези. Значи, пак ќе кажам, све што се изработува, убаво е да знаат луѓе дека, нели, како све што е во животов, не е вечно и тоа треба да се менаџира. Исто ќе посочам кај луѓе кои што ги ќе се одлучат да ги изработат сите нивни зъби и таква има ситуација да ги направат подпротетски изработки, подкоронки, сепак треба да посетуваат стоматолог, бидејќи тука се очекува
плюс дополнително одржување на хигиена. Многу пациенти кои ќе изработиме мислат дека ако направат коронки, ако направат мостови, тука веќе не треба да одржуваат хигиена. Како се одржува хигиена? Затоа што тоа е малку специфична ситуација, така, значи да, факт е дека порцеланот кој што се поставува, тој последниот слој глазурата што се поставува, задржува помалце наслаги на коронките, но сепак треба да се четка пределот најмногу, преодот, односно коронките кон непцата, односно повеќе да ги одржуваат непцата, за ако се воспалат непцата, прво нешто што е следно е да се повлечат, односно рецесија да настане на непцето, а ако настане повлекување на непцето од тоа воспаление или гингивит што го кажуваме, што е дел од пародонтопатијата, тогаш ќе се изложи делот од забот, нели, што не е покриен со коронка. И тој дел тука ќе биде поподложен кон расипување. А не ли коронката, да кажеме, значително во непцето кога се монтира, кога се прави тоа? Значи, има техники каде што се поставува негдека 0,5 мм, значи тоа не е нешто многу. Дури овие што се поновите материјали, како што е безметалната керамика, да нема метал, бидејќи тука е потврдено подобар однос има тоа безметалната со непцето, со околината, помалце се стругаат, се препарираат забите за да се изработуваат тие коронки, за разлика од метал керамиката, односно каде што имаме метал основа на која што се поставува порцелан. Значи, кога се изработува тие има посебна техника, значи каде што се препарира во ниво на непцето. Значи не може да се ослониме ние дека ако подлабоко се постави коронката, дека многу потешко ќе се повлече. Значи не може така биде, бидејќи ако се постави подлабоко, физиолошки непцето ќе се повлече веднаш до тој степен колку што мора да навлегува во тој простор сулку, сега што го нарекуваме ние, работот коронката. Значи тоа е негде околу 2 до 3 мм. Па сега ние ако го направиме работ скроз да навлезе 3 мм, физиолошки значи непцето само ќе се повлече. Бидејќи кога ќе се притисне непцето се прави она една исхемија, се нарушува прокрвареноста тука и тоа самото физиолошки се повлекува и ќе дојдеме значи на полош резултат неголи да направиме како што буквално треба да завршува работ на коронката. И затоа кажувам дека во тој случај ние немаме потреба да ги четкаме коронките реално, при тоа што коронките нели нема да се расипат, но да го пратиме и пазиме тој преод, односно кај што почнува непцето, за да не се воспалува. Како знаеме дека не е воспалено, треба бледо-розева боја да имаат непцата, да не биде она црвена или жар црвена, па после тоа да прејде кон нели останатите делови од пародонтопатијата, формирањето на пародонтални џебови и слично. Интересно. Тоа исто така да не заборавам дека и каде што имате протезки помалува, повторно значи може да се наталожува забен камен, ако не се одржува хигиена. Значи многу пати ситуации пациенти каде што имаат изработки протезки, по тоа значи ќе гледаме дека стварно има намалено одржување на хигиена е да се задржува забен камен за коронките. Бидејќи е многу потешко неголи да се задржува на забите ради оној глазиран слој што го кажав на порцелан. Кој што е создаден за да не се задржува забен камен на него. Ма и пакета, да, некои успеваат и на тоа. Да. Тоа мора му честиташ прво па да почнеш после. Ја победи цела стоматологија, да, браво. Затоа секогаш кога пак ќе кажам кога ќе се заврши со тоа треба да се насочува на пациентот да му се покаже домашно значи на одржување на изработката, бидејќи стварно пак вложуваат многу пари и пак сакаат нели тоа да трае и целта е да трае тоа со години, а да не биде веднаш да се јавуваат проблеми. Ако сме тука исто кај бруксизмот што го спомнавме, барем ние во наша ординација пациенти кои што имаат бруксизам секогаш се посочува значи кон посебни материјали како што е цирконијата, која што е подцврст материјал, за да не може да дојде до она одскршување при шкрипење и обавезно изработка на оние гуми.
Значи баш за заштита на конструкцијата, бидејќи цирконијата за разлика од другите метал керамика што ги спомнавме, керамиката е многу подсврст материјал. Па не е толку едноставно човек ќе рече ова е подсврст материјал од забите, па ајде јас ќе направам коронки и после да чкрипам, нема да има проблем. Не е точно, значи ќе дојде до пукање на конструкцијата. Штом забите може, буквално глекта е најцврст материјал што постои, може да се буквално истроши, да се одскрши во некои ситуации. Многу често кај тројките, кај канините доаѓа до одскршување кај пациенти кои што чкрипат. Не само бруксизам што го спомнавме, ќе го спомнеме и стресот реално, каде што доаѓа до стискање или чкрипење на забите. Тука значи сега реално тоа веќе преоѓа во свесна појава, дури се осеќаат и пациентите и самите тоа го кажуваат. Дали има решение, чкрипам, дури сум на работа и слично, тогаш ако има услови, може значи преку ден да ја носи таа гума и реално намалување на стресот на секој начин можен. Да, али тоа во секојдневиот нели малку потешно. Интересно, значи ја уживам дури те слушам затоа што знам дека си вистински професионалец и еден од ретките кои што го запазува тој дел на етика што го зборевме, што едноставно луѓето поради профитабилноста на индустријата го занемаруваат во работењето и прават работи што не им се во домен или во знаење, а пред се во интерес на самиот пациент се едно го превземаат тоа. Ти не си еден од тие и многу ми е мило што одвои време денеска дојдеш тука да придонесеш кон таа идеја, значи да се едуцираат повеќе луѓето, значи и самиот знаеш дека и покрај целата едукација во однос на забите, па и се друго, али во однос на забите, некако луѓето се премногу спори, дури да ги прават сите, тоест да ги испочитуваат сите совети кои што би ги добиле, да кажеме, од тебе, се едно, значи потребата од стоматолози нема да исчезне, значи тој страв што некои луѓе го имаат ако споделат нели знаење малце нереален, да кажем, и себичен. И да, мило ми е што прифати, што несебично го сподели своето знаење. Повеле, ако сакаш кажи каде може да те најдат луѓето, да го сакаат да те нели да постават твојата ординација. Не верувам дека имаш недостаток на работа, но еве, значи секогаш сакам да помогнам да се испромовираат вистинските луѓе, ти си еден од тие. Фала ти. Фала на поканата пред се. Се надевам дека објаснив све убаво колку што можев. За малце повеќе да не прифаќаат нели пациентиве, да го трнеме стравот на страна. Ја работам во стоматолошка ординација, како што кажавме, Анастасовски, која што е во Капиштец. Таму сме веќе скоро 25, можеби повеќе години. Сега на крај ми текна, го трнавме оној дел, изумив да ти одговорам во однос на обуките, дека скоро секогаш сме ние присутни на такви обуки, не дека сме завршили или факултет, специализација, не ве сега магистерски студии и слично, но сепак треба да се следат тие обуки за да бидеме во тек со баш овие технолошки напредоци што се. Да, може да ни кажеш малци за обуките на крај, значи ти држиш своје видни обуки, може да ми кажеш за што се работи и кај се одржуваат. Значи на страна све ова што кажавме, значи сум и key opinion лидер на една фирма, Fanta Dental Materials, каде и ние одржиме обуки за поентодонција, значи за мојата специјалност одржуваат во Скопје и во Прилеп. Каде што сме насочени кон обучување на луѓето, односно на колеги кои што сакаат да ја работат ендодонската терапија. Јас би рекол точно да ендодонти специјалисти треба да ја работат ендодонската терапија, посебно оние потешки случаи, но сепак и општите стоматолози кои што сакаат, значи кои што имаат желба да научат ендодонска терапија, реално можат да ја работат доколку ги следат
нејзините принципи, нели, на работа. Затоа уствари имавме таква идеја за да правиме такви обуки и курсеви кои што ќе бидат строго кон ендодонцијата и не ми беше тоа целта, нели, да ги спомнам и овие обуки, супер и попадна тоа, него дека и ние, иако сме специализирале и сме специјалисти, јас во ендодонција, докторот орална хирургија и слично, сепак следиме обуки во државава и надвор од државата, за да можеме да го следиме оној напредок во стоматологијата, бидејќи покрај она теоретско знаење, пак мора да имаме ние и практично знаење. Тука имаат голем удел обуките кои што се, односно не она семинари, предавања и слично, и тој дел окей за теоретското знаење, но и практичното познавање, учење на некои нови вештини и слично, за да можеме да, нели, да го зголемиме, да речеме, нашиот левел на професионалност и да можеме да ги извршуваме буквално сите можни техники во нашата специјалност, да речем. Супер, сите кои што ќе сакаат, нели, да ги посетуваат или да се запознаат повеќе со обуките, ние ќе оставиме некој тип на контакт од тебе во описот, дали ќе биде тоа Инстаграм, мејл, телефон, ќе се договориме што ќе биде, нешто кај што ќе можат луѓето да те исконтактираат, да се запознаат повеќе со обуките, да продолжат да се едуцираат и на тој начин да зголемат, нели, квалитетот на своето работење, на услугите што ги даваат. Тебе фала ти уште еднашка за денеска и се очекувам некој нареден пат да направиме уште еден чек до кај е, нели, нивото на едукација на луѓето, на докторите, каков е екосистемот, што се случува и колку ни се здрави завите. Важи, фала ти, тука сум секој време.